Мексико беше епицентарот на избивањето на болеста. Мексиканскиот министер за здравство на државата Хозе Ангел Кордова на собирот во Женева зборуваше за одговорноста на неговата држава да ги предупреди другите за болеста. Мексико го предупреди светот за ризикот од епидемија и мислиме дека тоа помогна за подобра подготвеност. Светската здравствена организација вели дека 95% од потврдените случаи на болеста се во Мексико, Соединетите Американски држави и Канада. Но Јапонија, Шпанија и Велика Британија сега јавуваат за повеќе од 100 случаи во секоја од државите. Ова е доктор Маргарет Чан, директор на СЗО. We have lived for 5 long years. 5 години живеевме со страф од епидемија на смртоносниот H5N1 вирус на птичји грип. Тоа го остави светот поподготвен, но и исплашен. Сезоната на грип настапува во јужната хемисфера. Доктор Чан предвидува епидемија во неколку држави во тој дел од светот. Заради способноста на вирусот да се шири од човек на човек, научниците интензивно работат на наоѓање вакцина. Секретарот за здравство на САД, Кетлин Сибелиус, вели дека оваа вакцина нема да го поремети производството на сезонската вакцина. Светската здравствена организација проценува дека може да се произведат околу 2 милиарди дози од оваа вакцина, што ќе бидат подготвени за 4 до 6 месеци.